Синдикатите поделени во пресрет на празникот на трудот 1 мај. Сојузот на синдикати на Македонија организира традиционален првомајски протест Сонки КСС за работничките права, наместо да маршираат, ќе дебатираат на конференција. Меѓународниот ден на трудот, 1 мај, е денот кога не се поканува, туку се доаѓа. Денот кога работниците и правите синдикати насекаде во светот излегуваат на протести и на демонстрации. Денот кога работниците треба да бидат најгласни. Денот кога работниците треба да излезат на улица рамо до рамо и да покажат дека неправдата која ја толерираат цела година, можат јасно и гласно да ја искажат и да се спротистават на истата заедно со синдикатите. Од Самостојниот синдикат за образование, наука и култура најавија дека Денот на трудот ќе го одбележат со високи функционери, каде ќе се дискутира за закони кои директно се врзани со работните односи и колективните договори. Реков, конференција на високо ниво, на која што ќе учествуваат во панел дискусии, во расправа на високи функционери од ресорните министерства, односно од државните органи. Понатака имаме претставници на локалната самоуправа, кои што се исто така социјални партнери на локално ниво. Имаме судии, адвокати, трудови инспектори. Од Конфедерацијата на слободни синдикати велат дека ќе присуствуваат на првомајската конференција која ја организира СОНК на тема поврзана со трудовите политики и важноста на колективните договори во кои гранковните синдикати на КСС земаат активно учество. Сојузот на синдикати на Македонија протестот го започнува на 1 мај од пред Работничкиот дом, Собрание, Стопанска комора, со крајна дестинација Влада.